Постапката често пати пред судовите може да биде одлагана од повеќе причини, помеѓу кои најчеста причина е неуредната достава извршена до странките, поточно околу поканите за повикување пред судот, понатаму определени барања поднесени како од странките, така и од нивните полномошници, кои, ако, доколку се оправдани, судот мора да ја одложи расправата, но понекогаш се случува и постапката да биде одложена поради некои субјективни причини на судот. Во такви случаи, доколку често се повторува одлагањето без објективни причини, во тој случај може странката да поднесе преставка до судскиот совет, каде што ќе ја наведе причината која што не го оправдува одлагањето на постапката, но исто така може, доколку на вистина траела многу долго време таквата постапка, да поднесе тужба до Врховниот суд поради судење во неразумен рок.